Живееме во време на хиперинфлација на информации кои што ни доаѓаат буквално од најразлични канали. Топалова, како во едни такви услови да препознаеме мисинформација? Да, мисинформации, дезинформации, полуинформации, неточни, штетни и така натаму. Да, навистина е интересно во какво време живееме, особено ние луѓето кои што работиме во медиумите го гледаме овој феномен исто толку опасно, исто толку предизвикувачки како и гледачите, затоа што сите во еден момент сме и гледачи. Да, ова е време во кое што во исто време можете да гледате војни, жртви и од друга страна на другиот канал мултимилиардер како ужива на својата јахта некаде на некое луксузно место. Во исто време да бидете тажни и својата емоција да ја пренасочите наеднаш кон нешто што сакате вие да го достигнете, да видите некое прекрасно место. И сега, ова е тотална дразба на емоциите на гледачите. Ова е игра со емоциите. И кога играте со емоции, секогаш морате да бидете внимателни. Она што го кажуваме во целиот овој период на тренинзи, на обуки со сите можни возрасти што ги имаме, од помлади до повозрастни, до млади новинари и креативни луѓе, само да почекаат, кога ќе бидат најемотивни, кога ќе имаат најголема дразба на емоција, само малку да подзастанат и да се прашаат што чувствувам и зошто го чувствувам тоа што го чувствувам. Тоа е најдобриот момент да се сепнеме за критички да размислуваме. Затоа што во набој на емоции, без разлика дали е тоа среќа, тага, лутина, тогаш се прават најголемите грешки за дезинформации, се прават најголемите грешки, не можеме да разликуваме полуинформации од штетни информации и така натаму. Ова го велам и за луѓе кои што професионално се бават. Навистина човек не треба да се чувствува глупав ако свати дека бил излажан, дека бил цел на дезинформации, затоа што ова е време кога технологијата оди многу напред и навистина е голем предизвик да се направи разлика помеѓу лага и вистина. Да, така е, но во времењата кога немаше социјални медиуми, се знаеја каналите по кои што стигнуваа информациите. Денеска до луѓето, особено до младите за кои што денеска разговараме, информациите доаѓаат од многу различни канали. Но обуките, што ги советувате младите кога перципираат или кога добиваат една информација, како да ја проценат истата дали е реална или лажна? Публиката е секогаш во право. Таа е она која што бира од каде ќе ги црпи информациите, какви информации ќе црпи и што е потребно. Никогаш, уште на самиот старт на тренинзите на обуките велиме, ние не сме овде да ви кажеме што да читате, од каде да читате, туку ние сме овде да ви кажеме како да ги читате работите што ги читате. Навистина, не треба некој да се срами ако сака да прочита за некоја српска старлета, за некој развод на двајца луѓе кои што можеби не ги познава. Тоа се можеби информациите кои што во тој момент сметаат дека им се потребни. Но како да гледаат на нив? Знаете, луѓето многу често не сваќаат дека медиумите не се повеќе забава. Дека медиумите се нешто што го поттикнува нашиот следен чекор. Не само за кого ќе гласаме од политички аспект, туку од каде да купиме тоалетна хартија, например. Во време кога има социјални медиуми, има многу повеќе шанси и многу повеќе предизвици. Самите треба да избереме, да го направиме својот вредносен систем, велиме. Знаете, кога сакате некому да му се доверите, тоа не го правите на сите луѓе. Избирате на кои луѓе ќе им ја кажете вашата тајна. Така и со информациите. Мора да се направи селекција. Кој е медиумот што мене никогаш не ме излажал? Кој е медиумот што секогаш ми ја кажува вистината? Кој е медиумот што ми ги дава информациите што на мене ми се потребни за поквалитетно секојдневие? Кој е медиумот што ме растажува? Кој е медиумот што ме насмејува? Што е тоа што мене ми треба во животот? Секој од нас мора да го изгради сопствениот вредносен систем. Така и на пазарот на медиуми ќе се направи една природна селекција. Што треба, што не треба да остане. И јас сум оптимист. Јас не мислам дека е ова криза. Јас сметам дека навистина е шанса, особено за професионалните медиуми и новинари, на многу полесен начин сега да испливаат. Бројните истражувања покажуваат и докажуваат дека младите најголем дел, енормно висок процент од слободното време го користат на интернет, поконкретно на социјалните мрежи.
Што вам како комуниколог и човек од сферата на комуникациите ви кажува тоа? Кои се овде предностите, односно опасностите и предностите? И од искуството со младите, што нив најмногу ги буни кога станува збор за перцепирање информации? Јас не знам дали 37 години е млад човек, јас имам толку, ама и јас сум навистина постојано на социјалните мрежи, се повеќе се фаќам дека брзото секојдневие се помалку ми дава простор да ги следам дури и телевизиите, медиумот кој што јас сум избрала барем во моментот да работам, и го темпирам времето да ги добивам информациите тогаш кога јас имам слободно време. Така што веројатно на сите возрастни групи полека почнува интернетот да ни станува начин на добивање на информациите. Подкастот како форма им е многу близок. Се обидов да анализирам и да сватам зошто е тоа така. Дури со неколку студенти имавме како една дискусија, велат, таму нема цензура. Таму слушаме се од почеток. Таму никој не бира што ние да слушнеме. И да, се согласувам дека е така. Но овде постои една друга опасност која што се обидувам да им ја обяснам. Знаете, професионалните новинари се водат од една теза. Вие не можете да ја смените вистината, но можете да влијаете на наративот како ќе го кажете нештото. Тоа е затоа што пласирањето на информации има своја тежина. Тоа е затоа што ако направите еден пресек, една статистика, знаете ли колку новинари имаат проблем со тироидна жлезда? Знаете ли колку новинари патат од различни болести како резултат на стрес? Тоа е затоа што новинарот е првиот браник на информацијата. Новинарот не смее да прави цензура, но мора да го најде начинот, бидејќи ја познава својата публика. Новинарот не смее да ја вознемири својата публика, мора да ја даде информацијата на начин на кој што таа ќе ја прима, ќе ја дознае вистината. Знаете, не е секогаш велат подобро да бидеш искрен отколку нели да му правиш лице. Не, новинарите не смеат и не прават лице, барем поголемиот дел професионалните. И кога вие ќе гледате нешто пуштено од почеток до крај, вие не сте ни свесни дека вие немате филтер пред себе, дека вие сте филтерот. Дека сите информации, добри или не, точни или не, вие ги примате и вие одлучуват. Кога имате содржина сега на интернет простор кој што не е регулиран, тој не е баш толку многу наивно. Не велам дека не треба да се следи. Не велам дека е неточно, не велам дека е неправилно, но мора да знае публиката со што се соочува. Но како да ги предупредиме младите на опасностите кои што доаѓаат од другата страна за која што зборуваме, како што се бројните TikTok предизвици, желбата да се направат видеоснимки или фотографии на опасни места кои што за жал во некои ситуации завршуваат и фатално? Можеби најголемата опасност што ја живееме денеска е тоа што младите, имајќи достапни им се сите можни орудија, да речам, на интернетот, на новото време, некогаш многу потешко можат да направат разлика од виртуелна реалност и фактичка реалност. Она што го гледаат, не секогаш можат да препознаат дека е монтажа. Не секогаш можат да препознаат дека се работи за само 2-3 клика на некоја апликација, а се љубопитни. Во младоста убавината е во тоа да бидете љубопитни, да сакате да осознавате, и некогаш тоа е за жал кобно. Не можам да кажам дека со една обука може да се направи промена. Не можам да кажам дека само медиумите се виновни или дека тие можат да ги едуцираат младите. Не можам да кажам ниту дека родителите се виновни. Ние сите го живееме истиот предизвик. Затоа овде има еден синџир кој што не смее ниту една алка да изгуби. А тоа е државата, која што има под контрола и образовниот систем, дигиталниот систем, мора да биде во тек. За жал, секоја држава поединечно се труди да ги постигне тие текови, колку успева во тоа, резултатите покажуваат. Потоа, образованието, колку се стручни, колку се спремни тие наставници кои што живеат во ова време. Знаете, јас го предавам ова, па ќе ми се случи мојата 11 годишна ќерка да ми каже дека тоа не е така. И тоа не го чувствувам за мој пораз, туку дека да, сум заостанала
вчера 2 чекори од завчера и ете таа успела да ме стигне и да ми каже. Мислам дека тајната е во тоа да слушаме, многу да ги слушаме. Во сите овие години од обуките многу повеќе научив отколку што јас предадов. Не смеете никогаш да им кажувате дека тие грешат, вие сте во право, тогаш ќе не идеме на бариера. И нашите родители со нас имале некоја генерацијски јазол кој што сме го надминувале, тешко сме го надминували така натаму и веројатно тоа е природно. Не мислам дека ние сме живееле пупаво време во детството, тие не. Тоа се нови предизвици кои што ние како родители, како систем, како држава сме задолжени да ги следиме затоа што мора да создадеме здрави генерации. Пак некако се чини дека повеќе зборуваме околу она што се сервира и пласира на социјалните мрежи. На кој начин младите можеме да ги свртиме кон класичните медиуми, односно медиумите каде што се сервираат информации креирани според професионални новинарски стандарди? Не мислам дека треба да ги свртиме кон класичните медиуми. Јас работам во класичен медиум. Во светот знаете дека и Washington Post има TikTok и не знам и CNN има TikTok. Знаете зошто? Затоа што сватија дека помладата публика сака да ги добива информациите од таму. Тогаш кои сте вие да им кажете не, тоа не е добро, слушај ме ти мене. Не, во природата на младиот човек е да ви каже јас ќе ти кажам каде сакам, а не ти. Јас, например, имав дискусија со мои колеги во медиумот каде што работам, укажувајќи им дека ние мораме да работиме на подобри социјални мрежи, односно социјални платформи каде што ќе се емитува нашата програма, доколку сметаме дека младите ги губиме како публика. Затоа што вие не можете никого на сила да натерате да ве гледа, да ве сака. Тоа е нешто што морате да го убедите и да ја добиете довербата. Ако тој човек ви кажува јас сакам информацијата да ја добивам на TikTok, тогаш не оставам инфлуенсер кој што немам ништо против инфлуенсерите, но има луѓе кои што работат исклучиво маркетинг од тоа да кажуваат за некои важни теми како што се на пример ковидот или малите сипаници, дали треба да се вакцинира или не. И ако сметате вие и како држава дека овде има и како на пример работам во државен медиум, ако сметате дека имате недостаток, тогаш вие мора да работите. Вие треба да ги најдете каде се, не тие вас. Ако публиката ни кажува дека не го прифаќа тоа што го правиме, тогаш ние немаме за кого да работиме. Проблемот е во нас, не во публиката. Добро, тоа значи дека медиумите треба да се реформираат, дефинитивно. Во кој правец ќе оди таа промена на медиумите како организиран систем на информирање на јавноста? Новинарите и медиумите не се овде само за да вперуваат прст. Тие треба да го менуваат општеството, да прават притисок, но само ако имаат довербата од публиката. Ако вие немате публика, тогаш не ги знаете реалните проблеми. Ако вие не знаете дека публиката ви бара да се обраќате на друго место, тогаш каков кредибилитет имате да му кажете, не знам, на министерот за внатрешни работи дека тој не прави нешто како што треба. Вие мора да имате поддржувачи. Ако ги имате, ги знаете нивните проблеми. Тие ќе ви веруваат, вие ќе направите промената. Задолжително е, ние не можеме да зборуваме дека нашиот образовен систем мора да се менува, а при тоа медиумите да останат исти. Гледате како наеднаш подкастите придонесоа да воскреснат радијата и наеднаш повторно да станат интересен медиум, затоа што постојано иновираат. Затоа што сватија дека во брзото време луѓето и нема толку време да ве гледаат и нема потреба да ве гледаат ако имате нешто важно да им кажете. Подкастот е овде, тие ќе ја добијат информацијата и тоа е прифатливо. Медиумите мора да ја следат својата публика, затоа што улогата на медиумите е да бидат коректор на општеството, само онака како што слушаат од својата публика. Како во целата оваа слика, во целата оваа приказна се вклопува и вештачката интелигенција, неверојатно е какви видеа, фотографии се прават, што се веќе може да се направи со мала секвенца од гласот. Како во иднина ќе изгледа процесот на информирање, какви ќе бидат опасностите и дали се ова што зборуваме околу медиумска писменост и информираност ќе падне пред нозете на вештачката интелигенција, моќта на вештачката интелигенција?
Тоа можеме само да предпоставуваме, тоа можеме само да замислуваме. Јас мислам дека нема доволно паметен човек на светот кој што од сега би можел да каже како ќе изгледа до година јавниот, односно медиумскиот простор. Предизвикувачки е. Она што се обидувам и самата на себе да си го кажам и на другите е да бидеме свесни, но да не се плашиме. Не смееме да се плашиме. Колку што има можности да направи лоши работи, толку има можности да направи и добри работи. Секогаш се обидувам на прост начин и самата на себе да си објаснам и на другите, дека сите ние имаме дома нож во кујната. И најчесто со тој нож сечеме храна која што ни е потребна да ја поделиме за да ја консумираме. Но можеме да направиме и лоши работи со тоа орудие кое што може да наштетим. Секогаш да ја знаеме моќта на оно што имаме. Така и со мобилните телефони, така и со камерата, така и со се. Ова може сега вашиот колега наеднаш да рече дека заборевал да стисне на копчето и не го снимал сето ова. Или додека си правиме слободен муабет да не снима баш тогаш. Ние само треба да бидеме свесни, да бидеме во тек. Што е сето она што може да ни се случи и што е тоа што сакаме да го направиме. Но не сме во никој случај тоа да прерасне во параноја. Времењата се менуваат, длабоко сум убедена дека сепак ќе биде подобро, дека не смееме да се плашиме, дека ќе има и многу малверзации, и многу дезинформации. Па само во последниот месец, од кога се случуваат тектонски пореметувања на светската сцена, ние проверуваме по 7 пати дали е указот на Трамп е вистина што го потпишал или не, дали е шега или не, знаете, затоа што и може би е тоа убавината. Ние нема да ја проверуваме секоја информација и не треба, затоа што ние сме преплавени, ова е инфодемија. Но информацијата која што нас не засега, ќе провериме 7, 8, 9 пати ако треба. Ќе има и многу лажни повици, ќе има измамени луѓе, можеби ќе бидеме и јас и вие дел од нив. Се надевам не, посакувам да не биде тоа така. Она што можам самата себе да се охрабрам е дека само треба да продолжам, да ги следам трендовите, да објаснувам таму каде што можам, таму каде што ме е мојата публика, таму каде што ми веруваат и со вештачката интелигенција да правам магија. Тоа е една добра можност, тоа е алатка во новинарството кое што може да го направи да биде поатрактивно. Замислете да сте професионален новинар и да знаете со вештачка интелигенција. Па кој може да ве сопре?